Та й ні, внутрішньо, що знам, мислам дека борба за власт. А сепак, сепак се работи за политичка опција која што вас како гласач, сепак вие нели? А јас, дали ќе промени? Па види, нешто треба да се промени во партијата. Таа е јака партија, сега опозицијска е моментално, ама вака како што продолжиле, ќе ја уништат, ќе ја згаснат. Да нема демократија, да нема мислење, различно мислење во партија, малце што знам, каде да прашаш, со кого да разговараш, малце не изразот, извини, глупаво, ама како да кажам, не знам, сулудо, самоубиство. Јас и ти да разговараме и сега јас да го кажам моето мислење, а ти твоето не смеш да го кажеш. Што мислите за последните исклучувања во ВМРО-ДПМНЕ внатре во партијата, дека ќе донесе некакви промени или што е да? Па, зависи од партијата што како го гледа тоа. Добро. Вие како граѓанин, тоа е сепак една политичка опција, не? Не би рекол дека би сменило нешто. Ваше мислење, што мислите дека ќе придонесе тие промени и исклучувања во ВМРО-ДПМНЕ? Мислите со последните за последните исклучувања од партијата ВМРО-ДПМНЕ на Сашо Мијалков, Никола Тодоров? Дечки, не ме интересира. Искрено ти кажам. Не ве како. Што мислите за последните исклучувања во ВМРО-ДПМНЕ? Исклучувањата на Никола Тодоров, на Сашо Мијалков? Ти си се вратат како попчиња. Кај ход, кај почелане таму ќе видат. Не гледам што ќе се промени во квалитет на политичко делување ни на таа партија, ни на многу други во Македонија. Пошто сите работи, политика служи сама за себе, не за да биде во служба на граѓаните. Ало и многу. А неформално, па не ми е јасно, пошто ние слушнавме унапред, уште пред недела и нешто, дека е договорено преко господинот, како го реков, Темијалков, дека он ќе ги среди да се појава потребен број на пратеници кои ќе го подржат и ќе го сточинат тоа потребно двотретинско мнозинство. Значи, политика, не смем да кажам како вика народ, знаете, три тачки. Политика е, ако знаеш да се, онда се бави со политика. А не мораме да се држиме до изузетно тврди традиционални ставови, а младината тоа не осеќа потреба. Она сака промени, сака да живе во некој друг свет, што нивче им одговара. Мене помина моето. Добро, сметате дека со исклучувањето на овие четворица, дали од партијата, дали од комитетот на самата партија, дека нешто во партијата ќе се менува? Па не знам јас дали доволно ќе се смени со тоа што ќе напуштат партијата осморица или не знам колку души. Јас очекувам многу повише од луѓето кои што се во врвот на партијата и дека нивен проблем е многу голем. Како, со која енергија сега ќе изведат тие промените во ВМРО? Ако они имат таква, како да кажам, фантазија, таков капацитет и интелект да изведат нешто многу позитивно, да направат многу убав преокрет, може би и луѓето подобро ќе живеат овде. Не знам дали ќе донесе добро исклучување на 8 или не знам колку пратеници од ВМРО, кога проблемот е во визијата што од партијата ќе направат они сега у блиска иднина. Проблемот е во тоа, у нивните умови, каква пертурбација ќе направат. Како, на која страна ќе почнам да мислат? А со ово останување во 18 век, нема далеко да стасам.